Истрагата, рекет, може да трае 6 месеци, а ако е потребно и подолго. Обвинителката Вилма Русковска смета дека за успешна истрага треба после 3 месеци да се покрене обвинение, па така не се исклучува можноста од проширување на истрагата. Исто како и Бојан Јовановски и Зоран Милевски, поради опасност од бегство, повторување на делото или опасност од влијание врз сведоци, и Катица Јанева стана осумничена. Но токму тоа беше прашањето што струеше во јавноста. Дали на специјалната јавна обвинителка ја дадено премногу време, а од почеток на истрагата се споменува како главен актер во рекет. На прашањето зошто се чекало 40 дена за распит, Русковска вели дека немале доволно докази. Се слушаше гласот на колешката и ништо повеќе немавме тоа. Јас никога нема да донесам наредба за истрага, а не камо ли да барам притвор без доволно докази. Предметот е многу експониран во јавност, многу работи излива во јавноста и едноставно сакав прво да ја слушнам што има да каже за тоа. Тоа беше причината. Не, не ја слушав како сведок, како лице од кое се собираат потребни известувања. Русковска не открива дали постојат и други снимки во обвинителството како доказ за притворот на Јанева, или се работи само за телефонските разговори каде што се слуша како му ветува на Орце Камчев дека се ќе биде во ред. Во истите аудио снимки се споменува и премиерот Заев, кој пријави во обвинителството дека бизнисмен се жали кај него за рекетирање. Сослушани се уште неколку мина по барање на обвинителството. Ја знам само за еве. Добро, кој во која постапка за, овде не е? За кој дојде кај мене и пријави. Ја знам кои се другите, стварно не знам. Ја имав повикано неколку, дел од нив дадоа искази, дел негираа дека дали било какви пари. Освен компјутерите, телефоните и предметите поврзани со случајот, во истрагата се вклучи управата за јавни приходи. Ке прават проверки во документацијата на Меѓународниот сојуз, ЕДНТВ и БМЈ Медиа Груп, за да се открие дали има даночно затајување од сметките со кои располагаат фирмите на Боки 13.